Изложби, инсталации, видеопроекции, филмови, промоција на роман, сајм на независно издавајство и концерти се дел од програмата на 14-тото издание на Буш фестивал кој в петок и в сабота ќе се одржи во Гевгелија. Локално концентрирано, глобално ориентирана е годинешната програма, велат организаторите. Па да, со оглед на тоа што се повеќе медиуми не контактираат надвор, значи, од државата, тоа значи дека веќе Буш е препознатлив и надвор од границите на Македонија, а исто така и многу артисти пишуваат, сакаат да настапуваат, значи, од странство. Сега тоа, колку се можностите, знаеме дека со короната малку се изместија работите и со кризите во кои западнавме, па така да годинава сме повеќе ориентирани на локалната, т.е. на домашната независна сцена. Настаните се концентрирани во Народниот театар и во Уметничката галерија АМАМ, а годинава по трет пат ке има мурал на ракометното игралиште. Организаторите велат дека Буш фестивал станува препознатлива манифестација и место за да се промовира независната сцена. Потребни се ваквите манифестации, меѓутоа потребен е и простор, што тука, например, во Македонија, независната сцена го нема. Мораш да бараш институции државни во кои ќе ти дозволат за да ја презентираш таквата уметност, што, например, за разлика на Запад, не се случува. Си имат, независната сцена си има свои простори каде што се ја презентира својата уметност и нема никакви проблеми во однос на тоа. Мислам, не дека имаме ние, меѓутоа многу од вакво од поддржувачите и изведувачите на таа алтернативна уметност го имаат овој проблем. Така. И секогаш ние зависиме, значи, од државните институции. Ако се погоди добар директор шо ќе те изслуша и знаеш што правиш, тогаш немаш проблем. А не дај Боже, ако се погоди некој шо не можеш да се разбереш со него, онда не знам. Првото издание на Буш фестивал се случи во 2009 година во чести сеќавање на прерано починатиот актер и поет Бошко Позаџиевски, како посвета на неколку негови блиски пријатели.